Зеленчукот е најбараниот артикал на денешниот петочен пазарен ден, тврдат денеска за Телевизија Стар пазарџиите. Денеска има раздвиженост, има добар пазар денеска. Најголем трговец. Како со цените? Цените се слични како претходни пат, значи тука се негде цените, нема покачување на цените. Таа цена е. Што најмногу се бара? Најмногу се бараше морково и нормално зелената работа, кормидо и лук. Не е скапо, зашто краставица има 40 динара, патлиџани има 60 динара и тоа кочанска роба. Што најповеќе бара? Па тоа се највише бара. Луто пиперче, краставици, патлиџанки. Купувачите поделени со своите мислења за исплатливоста, дали денеска да се пазарува. За некои понуденото е скапо за нивниот истенчен џеп. Скапо е, па. Што е скапо? Пипер, патлиџан, компири, се. За други, понудата од пазарните тезги оптимална за домашниот буџет. Поевтини. Сега е поевтини. Што е поевтини? Патлиџаните, пиперот. Цените на најбараните производи до 13 часот се: зелка 20 денари за парче, краставица од 40 до 60 денари за килограм, домат 60 до 90 денари, пипер 100 денари, марула 20 денари за парче, млад лук 15 денари врзоп, млад кромит 15 денари врзоп, лимон од 70 до 100 денари за килограм и банана 65 денари за килограм.